Препорака е со секоја антибиотска терапија, поготово подолготрајна, од неколку дена. Овдека дискутираме за 2 недели, што е сериозен период. Зборуваме за многу силна антибиотска терапија. Два-три антибиотика кои што драматично ќе ја нарушат нашата цревна микрофлора без дискусии. Една работа. И втора работа, честопати ќе предизвикаат такви несакани ефекти кои што ќе натераат добар дел од пациентите да се откажат од терапијата. Зборуваме за мачнење, да го издржат, зборуваме за силна диареја. И ќе речат: во ред, али да прекинеме, докторе, ако може. Терапијава не ми одговара. Заради тоа е многу важно да се оди со пробиотик веднаш од стартот на антибиотска терапија и да се продолжи и по нејзиното завршеток. Значи, да се оди барем месец дена со пробиотик. Тој ќе помогне да се намалат проблемите предизвикани од антибиотиците, пред се да се намали диарејата, да се намалат мачините, да се врати балансот на цревна микрофлора, кој што ние де факто ќе го уништиме со овие силни антибиотици, кои што мора да ги дадеме, бидејќи, нели, целта е да се направи ерадикација.